Речи си три одделенија помалку првачиња од лани се запишале во Велешките основни училишта за следната учебна година. Велешкото основно образование годинава има 13% помалку првачиња од лани или недостигаат точно 66 деца. Овој тренд на намалување трае континуирано со години. Фрапантно е што бројот на првоотделенци се преполовил во последните 35 години. Причината за намалувањето, социолозите ја гледаат во нарушените семејни вредности, миграцијата, но и сиромаштијата во која живее дел од населението. Како би можело да се реши ситуацијата на долгорочен, во долгорочен план? Тоа е подобрување на економската ситуација, пред се и условите за работа, кои што ги имаме во нашата држава, како и добра социјална политика, која што треба да ја води владата, за да повторно семејствата нели имаат, планираат поголем пород, повеќе деца и така натаму, за да можеме нели да имаме уписи и во основните и во средните училишта. Одливот на ученици е уште поголем во средното велешко образование. Таму во моментов недостигаат дури 80 полуматуранти во однос на лани. Во најнезавидна положба е средното економско училиште, во кое досега се запишани само 14 ученици или дури 38 помалку од минатата година. Хеско вели дека училиштата мораат да ги ротираат образовните профили за да не се доведат во ситуација да немаат ученици. Училиштата не се вечни. И тие имаат свој живот и трпат промени. Мора да имаат промени насочени кон барањата на пазарот на трудот. Сето тоа, ако добро се изменеджира, ако добро се испромовира, тогаш учениците ќе сватат што е тоа што им обезбедува иднина, посигурна иднина и преценели економска безбедност. Најголем интерес за учење средно има во двете стручни училишта Колен Релковски и Димитрија Чубовски, во кои се запишани речиси две третини од вкупниот број полуматуранти. Од Обштина Велес велат дека бројот на запишани ученици во прва година, посебно во средното економско, сепак ќе се зголеми, бидејќи во август се очекува да се примат и оние со послаб успех, кои во првите уписни рокови не ги исполнија критериумите. Средното образование во земјава е задолжително, но според бројките, овој проект, велат експертите, не го дава очекуваниот ефект. Поради намалување на бројот на деца, во последните 15 години, во Велес згаснаа две основни училишта.